враќање назад по рекламите. Продолжуваме со уште теми, прашања, но и фотографии кои што ни ги испратија нашите гости, но пред да продолжиме со оној дел каде што ги прикажуваме фотографиите, сакав само уште едно прашање за господинот Ѓурчевски, нешто што не стигнавме во првиот дел, а ни беше планирано да го поставиме. Се зборува или се предлага од опозицијата оставка за министерот Тошковски. Што мислите вие, треба ли да се поднесе оставка или не? Кој е вашиот став околу оваа тема? Значи, ајде да равчистиме. Да се барат оставка од министерот Тошковски во ова време е апсурдно, затоа што ако некој треба да разговара за одговорност на министерот и на директорот на Бирото за јавна безбедност, можеме да зборуваме за морална одговорност, тоа е на страна го тргаме. Одговорност треба да се барат затоа што сега во моментот истрагата, согласно законот за кривична постапка, ја води јавното обвинителство. И ако сакаме да зборуваме за селективност и така натака, тогаш да бараме одговорност од обвинителите и од јавното обвинителство кои што се надлежни за истрагата. Значи МВР не е надлежно за истрагата и таму не можеме сега да бараме одговорност. Но прашањето за моралната одговорност и на директорот на Бирото за јавна безбедност, кој што е најзадолжен и кој што согласно законот за полиција раководи со полицијата, не раководи министерот. Значи, раководи директорот на Бирото за јавна безбедност, член 14 од законот за полиција, нека си го земат, нека си го проучат, значи таму можеме да го поставуваме тоа прашање од тој аспект. Но од аспект на ефикасност или селективност во истрагата не можеме да бараме одговорност, затоа што некој друг орган е надлежен за водењето на истрагата. Така да тие луѓе кои што се назначени да ја водат истрагата, јас би ги оставил, лично мој став кажувам, јас би ги оставил да си дозавршат работата, а ќе зборуваме согласно она што ќе биде фатено во обвинението, во обвинителниот акт. Тогаш може би некои лица ќе бидат иземени заради немање на доволно докази, пошто во истрагата нема да се обезбедат доволно докази за секој да биде обвинет, па кога ќе треба да дадат образложение зошто против некого не е поднесен зошто некој не е опфатен во обвинителниот акт и така натака, кога што ќе треба да ги образложат причините поради кои што поради немање на доволно докази Ѓурчевски е ослободен од одговорност во врска со било да е тоа непосредно или било да е тоа со сите системски слабости кои што ни се случија во години наназад, значи од 2012, може би и од пред тоа, и затоа јас викам сите дозволи, транспортни дозволи, на лиценци и така натака, јас тој систем би го рекомпонирал, односно би направил една реформа од корен. Значи затоа што вака како што е поставен сам по себе е коруптивен. И затоа, значи, прашањето за одговорност на министерот Тошковски може да го поставуваме само од морален аспект. Од морален аспект, дали би требало или не дали добро. Дали би требало или не би требало да поднесит оставка. Така. Сега ќе одиме со фотографиите, Аркан, ќе започнеме со вашите фотографии. Можам да кажам дека од пред неколку месеци животот доби една нова димензија, уште поубава димензија, кога човек ќе се оствари како родител. Можам и јас да го кажам тоа, некако животот навистина станува поинаков и поубав. Пред колку месеци се случи тоа? Во петок 6 месеци. 6 месеци. Леле, кога поминаа 6 месеци? Навистина. Како вчера да беше. Брзо поминува. Многу убаво нешто. Ми е жал што многу касно дојде, требаше порано. Кога требало тогаш, веројатно се е со причина. Да, многу посебна енергија, посебно чувство е и се менува животот, нормално. Така. Ви благодарам многу што ни испративте фотографии, нели не секој сака да прикажува, но вие сакавте, така што може да ги погледнеме фотографиите. Како се вика? Лија. Лија? Да. Лија, 6 месеци и го менува тотално животот. Знаете, тоа е целото. Каков татко е сега Аркан? Иако се уште не прави бели, малечка е. Гледам да крадам од своето време, за да бидам што поиќе со нејзе. Не успеам многу, сакам 24 сата, ама не можам, пошто имам обврски. И се надам дека ќе успеам да украдам поише време од своите други обврски, за да се посветам на Лија. Така. Да, ќе си ги гледаме фотографиите, ни испрати неколку. Да. И тука гледаме и на незиното лице насмевка. Цело време е насмеана, она станува са бајле, целата насмеана и ти дава една посебна енергија за да можеш да функционираш. Тоа е сосема едно друго чувство.
Она е да е жива и здрава, да донесе една позитивна енергија во секој аспект. Со фризурче, како што треба. Ова прекрасно. Многу интересна фотографија. Секој Сабајле е вака, радосна, насмеана, позитивна. Во целата оваа ситуација што ни се случува, една позитивна атмосфера се случува со незе и многу убаво чувство. Баш убаво. Оваа фотографија јас ја украдов од Facebook од вчера завчера во Турција. Да, Што се случуваше тука? Гостин на турскиот парламент. Денеска во Турција 23 април, денот на децата. Значи, како што беше 25 мај во бивша Југославија, така и во Турција. Ататурк направил празник на децата и сега децата командаат со сите институции во државата денеска. Има посебна седница во турскиот парламент. Јас ради тоа што бев најавен да гостувам во вашата емисија, го сменив авионот и дојдов порано, иначе бев гостин таму за таа пригода. Леле, за нас. Па сега кој ќе даде Многу збор, ти благодариме. кој ќе даде збор, мораш да испоштуваш. Иначе бев гостин, се сретнав со многу наши политичари, од нашите краишта. Так. Лидерот на турската опозиција е од Кавадарци. Да, так, сегашниот супер. лидер на турската опозиција. Вчера се видов со него, се видов со пратеници кои што имаат потекло од Скопје. Јас во турскиот парламент се чувствувам како да сум дома, бидејќи јас сум угостил преку 100 пратеници, сум ги проштал низ Македонија, низ цел Балкан. И таму кога одам, специјално, има многу убава кујна има во турскиот парламент во ресторанот и таму сум почестен кој ќе отидам, многу ми покажуваат. Па тоа е взаемно. Како вие со нив, така и тие со вас, така треба. Знаете како, јас одам, влегувам кај која сакам партија, кај кој сакам председател на у турскиот парламент, како да сум дома. Тоа е сега како кај сите вчера со таа курдската партија и со нив се поздрави, имаат еден болен у болница, викам ај дај Боже да оздрави, па отидов кај ултранационалистите, па кај овие социјалдемократите, па кај тие што се на власт и со сите седиш и правиш муабет и многу убаво чувство. Денеска има посебна седница на турскиот парламент, ќе се обрати председателот Ердоган. Вчера дури имаше една интересна ситуација, дојдоа деца да ми барат аутограм на адресовите, они мислат дека јас сум пратеник. Пошто на таа се вика може ли да ајде да се сликаме, после ќе ја објавам. После автограф. Да, после автограф. Што ако се насмејави пратениците, пријателите. На нив може не им се случува тоа често, или? Не, стварно дојдоа децата, вика може ли да ни подпишеш на адрес онај турски, вако аутограм, па после ме седна на место да кажеш седи председател на турскиот парламент. Убаво, јас како да ви кажам, сум оставил простор кај луѓето што така ме угостуваат и стварно ми е драго. Преку 100 пратеници најубавите места во Македонија им ги имам покажан. Видите, Свети Наум, тоа острово, потоа Тиквеш, сите имам однесено, дури и тие што не пијат, воодушевени се. Ќе се напијат една чашка? Не, дури тие што не пијат, пошто има вакво, им ја покажуваме нашата убава Македонија со вината, со све. Се знае Скопје, кои ќе дојдат убаво месо, ајварите, патиџаните, сите тие работи, гледаме да ги направиме. Западниот дел, планини, имаме чист воздух. Сега, например, гледам дека нема реклама од нашето министерство, за жал. Ке се јавам од ТРТ, ве молам направете нова реклама. ТРТ, турската државна телевизија, снима видео и го пушта сегде, цела бивша Југославија, ТРТ Балканс, и одма прават реклама. Мора, ланската година имав 35 интервјуа за турски медиуми, за да дојдат во Македонија и во февруар месец ми дадоа награда на чат GPT, она што е вештачка интелигенција, виделе дека највеќе сум се трудел на социјални медиуми и на медиуми да испромовирам Македонија и ми дадоа награда што беше посебно драга, бидејќи ја добив во едно друштво во кое што ја не сум сонувал дека може да бидам прв пат. Јас кој искочив на сцена почнав да имам трема.
Јас обично на телевизија немам трема, таму има, бидејќи седев со најпознати турски пејачи, турски глумци и они добија награда. Вистински амбасадор и инфлуенсер, драги мои. Не, ама стварно, така е, промотор. Мораш да правиш реклама. Сега ти ако не правиш реклама, мината година имавме 260.000 повеќе турски туристи, ама тие 35 интервјуа гледате, овие ги нашле дека се направени. Оваа година правам план како да ги правам интервјуа, што да кажам, кој ќе направиме некој, план. Смислиме нешто, затоа бев во турскиот парламент, полека викам да дојдат, имав средба со историчари кои што пишуваат посебни книги, пишале, ми подари на книга, тој беше шеф на кабинетот на поранешниот турски претседател на Абдула Ѓул, историчар, и сега го покани, викам, вие правите на турски, треба да правите и на македонски книги, треба да правите на српски, за да се испромовира цело вакво. И му ја кажав нашата ситуација со Бугарија, што правиме муабет, викам, абе добро, викам, Грција смени името, вие сакаат вака. Вика, види, историски ако се гледа, треба на друг начин да се гледа. Сега другите ја креират историјата и сега не знам, ќе дојде овде во ману да најдеме чари, некако да испромовираме, да направиме нешто. Меѓутоа, мораме да направиме нешто добро за државата. И сега во претходно во контекстот културните работници наши се амбасадори наши. Така. И не знаете какви музиката ние навистина можеме уште повеќе да направиме. Бев дел од турнејата на танец во Северна Америка, во Канада и во Америка. Верувајте ми, ја тоа што го доживеав и видов во Торонто, во Отава, во Монтреал, во Детройт, во Чикаго и во Њујорк, луѓето плачеа. Знаете ли какви емоции се тоа? Значи, луѓе ги плачат на сцена, отворена сцена, стануваат сите плачат. Па тоа не можеш со пари да го купиш. Така. И сега ти овие луѓе ти ги ставаш државни служби, не можеш. Он е амбасадор, културните наши работници се амбасадори наши ни светот. Верувајте ми, ја тоа што го доживеав таму не може да го опишам. Да, господинот Васил сигурно ќе се согласи. Вие веројатно сте имале некои такви ситуации каде што сте виделе баш такви расплакани лица, нели, кои што живаат во она што Македонија може да го даде како музика. Во Торонто цела сала стана аплауз, бизбара, плачеа. Значи не можам да го опишам. Исто да се случи и во Чикаго, и во Њујорк, и во Детройт. Во Детройт, знаете како пречек. Да, таму има доста македонци. Културното друштво, во црквата. Значи не можам да го опишам. Луѓето, значи плачеа. Добро, се иселиле од Македонија. Милион луѓе се иселиле. Меѓутоа, оваа култура, значи они ги донеси и соседите американци и они со нив заедно плачеа. Значи, уживаа во тоа што го видеа, значи културата мора да ја продаваме низ цел свет. Ќе се надоврзете со она што сакавме да го најавиме што ќе се случува, нели ќе го поздравиме Горана Лачки ако не следи во овој момент, а при тоа колегите може да ги подготват фотографиите од господинот Васил, нека си течат, ние ќе се зборуваме. Тоа е едно видење на господинот Херим кажа како реагира публиката, не само нашата македонска, него и странците, и тие се воодушевуваат на нашите изводи. И јас лично ќе кажам дека настапувајќи по цела Европа и светот, секогаш изведуваме и македонски автори, македонски композиции. Поготово кога сме гостувале со филхармонија, го изведувавме тешкото од Игор Смокварски. Тоа допира, тој тапан фолклорен кој ќе грмни и други композиции. Обоата има еден убав звук, нели, елегичен, и ги свири убавите мелодии, сола, така да ова чувство е исто и кај нас. Дали сме со оркестар, дали соло или со квинтетот, сега имаме уште една убава можност да се представиме во Владимирово на 26 април, тоа е сабота, ќе имаме еден свечен концерт, на телевизија е мајстор Чавдарски, големиот македонски диригент, еден од најголемите, и културниот центар Алачки и Сдруженијето на тие Владимирски неденски средби направија големо внимание и чест, реновирајќи го Домот на културата и големата сала, ја крстија со името на мајстор Ванчо Чавдарски. Воедно културниот центар Алачки му додели постхумно награда за животно дело на мајстор Чавдарски. Браво. Колку луѓе ќе има таму? Мене ме радува што нас не покањаја како камерен оркестар Скопски солисти и ние, што се вели, со задоволство ќе настапиме, поготово што
ќе ни се придружи изворедниот наш уметник, национален уметник, да кажем, и уметник на ЮНЕСКО, маестро Борис Трајанов, познатиот баритон, ќе биде како солист и јас ќе го исполнам легендарното Тешко од Глигор Смокварски, а секако целиот концерт ќе го води еден млад и успешен, надежен диригент Ангел Спировски, така да ќе биде една свечена програма и церемонија во чест на отварањето на таа концертна сала. И мене ми е многу драго дека еве ние како независен ансамбл ќе му направиме чест, но тоа требаше да го направат институциите. Тука исто мислам дека малку затаја, тој бил диригент на Македонска филхармонија и на Македонската опера. И тој е првиот диригент кој ансамблот на филхармонија го носи во странство и ја презентира македонската култура и уметност, но верувам дека и тука ќе се подобри оваа ситуација, овој чин на владимирци кои му дават почест на својот сограѓанин, ќе го пренесеме и во Скопје, бидејќи тој е врвен национален уметник. Тој беше 9 години шеф диригент на операта во Сиднеј. На отварањето на операта тој го водеше концертот, беше присутна и кралицата Елизабета. Тоа се едни аргументи кои ние не можеме да ги заборавиме и да не ги споменуваме. Така да јас се надевам дека во блиска иднина ќе поведеме на иницијатива во Скопје, ако има можности, концертната сала на филхармонија да го носи неговото име и некои значајни институции, бидејќи маестро Чавдарски ја презентира Македонија во Европа и светот. Заслужува, точно. Имаме уште едно видео од вас, ова на некој начин е како мој изненадување, не ви кажав, но да, извадивме мал дел од она што може да се најде за среќа и на YouTube, за да ве слушнат и вас. Па да го погледнеме, па ќе ми кажете зашто станува збор. Да слушнеме. Музиката допира до сите. Прекрасно, навистина, така да таа е универзален јазик. Со Драган и со Радко Дутовски, Ленка Кумановка беше ова, ако не се лажам. Многу повеќе има што да се слушне, но ете сакавме овој мал дел да го прикажеме за уште еднаш да ги потсетиме нашите гледачи колку имаме навистина убави дела, колку прекрасни музичари, професионалци со кои што треба да се гордееме и на време да им одадеме почит. Велам на време затоа што прочитав доста коментари, за жал Тоше Попсимонов го изгубивме. Да, и тој беше еден прекрасен музичар. Прекрасен човек, професионалец, композитор кој што мислам дека за жал додека беше жив не му беше дадено доволно признание од државата. Може како народ, како луѓе, нели како колеги му се даде признание, нели од нас кои што живееме тука, но може би велам пак од државата неколку што заслужува. Мора да се направи некоја стратегија, господице Милена. Без стратегија, што ќе правиме во следните 3 или 5 години, еве и господинот кажа и за во туризмот, во сите сфери, без да имаме план, каде ќе се движиме и што ќе направиме, не може. И мора да има точни параметри да знаеме што правиме. Имаме во сите сфери. Не да имаме многу убави фотографии од господинот Ѓурчевски, тука млад војник. Не би рекол млад полицаец. Полицаец. Ова е матурската 4-та година, средно полициско, кога завршувавме таа генерација, јас сум она генерација која што не славеше матурски.
80-та година, Тито кога почина, нели сите отидовме на гробот, да, мај беше тоа. Да, ова е таа фотографија која што многу ми е драга. Ме потсеќат на тие убави 4 годишни школски денови во полициската, години. ама таму е нешто друго. Знаете, питомци во средно воено или во полициско училиште имаше друг режим, друг начин на работа, друг начин на образование и така натака. И затоа имаме посебни спомени. Имаше ли смење како Полициска академија на филмот што беше или не? Не, пазете, ова држава страдат за така образовани полициски службеници како што излегувавме од факултетот безбедност и од средното полициско училиште. Ова е имаше дисциплина. Ова е фотографија. Семејна фотографија, черката за незината веридба на помалата черка. Така. На веридбата, ова е во ресторанот во Деница. Добро. Бодиме со следната. Ова е една од моите најдраги фотографии. Ова е на Ломоносов во Москва. Позади е споменикот нели на Ломоносов и има една студентка, русинка која што се залепи, не ме остави да се... Иначе 1786 година русите веќе го имаат Ломоносов и ако сакате да студирате атомска физика или хемија, правец Ломоносов, да не се лажиме. Гледајте колку престижен е тој, да. Најпрестижниот во тие две науки. Атомска физика и хемија. Ова е со другата черка која што е во Мелбурн во Австралија на незината свадба. Таму живее. Она е хемиски инженер, доста добро позиционирана во тој систем таму. Супер. По аналитичка биохемија. Ова ми е еден драг град Метковиќ во Хрватска, на сам ти река Неретва. Овде е еден ресторан така интересен, многу позадината е тој интересен ресторан. Овде е одма на обалата на Метковиќ. Палми, дилми има. Палми, да, Метковиќ, па тој е на влевот на Неретва, Тој е на граница. На граница меѓу Босна, меѓу Херцеговина и Хрватска, ама до морето е 11 километри. Ја таму мислам уште една фотографија која не се кажам. Да. Ова ми е внуката пред да замени за Австралија. Така. Сега е поголема. Сега е 16 години. Сега е веќе си добија камо државјанство и така натаму. Тоа е тоа. Ви благодарам на сте за фотографиите. Имам уште неколку минути. Тука имам некои 3 прашања. Аркан повели да си така и ќе ми помогнеш да подадеш на господинот Васил и... Прво вие. Што ќе остане за мене? Значи, 1-2 реченици, тоа што прво ќе ви падне на ум, кога ќе прочитате Аркан, што прашање... Со кои 3 зборови може да се опишете себе си? Ајде да видиме. Многу е тешко кога сам човек треба да си се опише, нели? Но... Па и може да кажеме дека најдобро се познаваме. Дали сакаме да признаеме некои особини или не, тоа е веќе друга работа, но себе си најдобро се познаваме. Така што кои се тие 3 зборови? Убав филм. Па видите, 3 зборови тешко прашање. Види сега да разграничиме пред и после ќерката. Нема врска за тоа. Јас сум вечети ентузијаст, кој ја има прошетано планета Земја, сум бил на сите континенти, освен не сум бил на Антарктика. Значи таму ќе мораш. Патохоличари, како се вика, путохоличари. Добро, авантурист. Авантурист. Добро. Сакам да ги прошетам, како што сум прошетал, значи, многу убави дестинации во светот. Тоа е, значи, како би се опишал себе си, значи, туристички работник кој што сака да ја продам својата култура на планетата Земја. Фактички кај ќе одиш, кој ќе кажеш од кај си, што си, ја покажеш својата култура, своето родно место, својот град, својата држава, ги представаш на најубаво место. Ти се случи еднашка во Берлин на сајам, најголем светски сајам, дојдоа грците, тогаш уште не беше решено името, да не го извадат на Маседонија. Добро, тоа беше тогаш сложно често. Да, ние земавме, се каравме и го вративме тоа. Така треба. Се бореле, па да, тогаш беше така. Значи борбен, авантурист и уште еден збор?
добар родител. Добар, позитивен човек, еве јас можам да кажам Гледам да помагам на луѓе колку Така е. можам, значи верувате ли, секоја недела по 10 луѓе ми се ова да им најдам работа, да ги препорачам, што како гледам да им помогнам на луѓето колку што можам можете, повеќе, така да е. ги спојам, да направам за адекватна позиција да го средиме. Тоа мора да се помага. Ако помагаш и тебе се враќа со Така е, така, се враќа. Ти благодарам многу на одговорот. Господин Атанасов, вашето прашање? Интересно. Дали ако некој ви погреши, им давате втора шанса? Ете. Да. Секако И дали дека сте имале таква ситуација? имало безброј ситуации, може би и самото време на тие, нели, престројувања, демократски процеси, стремеж кон капитализам, независност, истражување, иако имавме убави закони и прописи, се случувало. И тоа на тие што најмногу сум помогал, Тие погрешиле премногу, сум давал втора шанса. Но сум бил предпазлив. Но ако се пропушти втората шанса после Толку. завршење филмот, Трета нема. тоа се тие мои принципи и јас сум задоволен од така, бидејќи си на чисто. Со кој имаш работа, дали не очекувам благодарност, но коректно така. Да си бидете спрема однесување. себе, Инаку, чисти, да речеме. човечки да се даде втора шанса, нели велат и да се прости некои работи, може да се простат, ама не се заборава. заборава. Така да Така. давам втора шанса и сум поборник на На втори има, шанс. да, продолжување Добро. со работка или дружини и така натаму. Тоа Благодарам остана. за одговорот, искрен. Господине Ѓурчевски, вас? Најдесното, која е вашата омилена игра од детството? Ајде. Ние сме генерација на фудбалот. Зашто генерација на фудбалот? Значи, јас сум роден 61 година, нели, ама на крајот на 60-тите и почетокот на 70-тите, Југославија нешто значеше, тогаш играше и финале на Европско првенство со Италија, нели, Џајич на времето со англичаните, победата на светскиот првак во фудбал, и ние сме таа генерација на деца малтене кои што секој простор во нашите населени места, јас потекнувам од Брод Македонски, нели, од Значи, грачето. фудбал. Само фудбалот и тоа ни беше по цел да не можеа дома да не приберат, гледавме за 5 минути да напишеме домашна и надвор. бегај надвор. Такво ни беше детството, со огромна слобода, со огромна независност. Знаевме кога ќе викнат родителите, дома, крај, решен проблем. Тоаш немаше ни мобилни, немаше ни ништо. Ние сме генерација без мобил. Фудбалот беше тогаш, зборам во тоа време. Па и сега, али во исто. тоа не. Тоа време беше Југославија, па после тоа бевме 74 година домајчи на финалната од Европското првенство, после светското првенство во Германија, 76-та овде се играше, нели изгубивме од германците 4-2 при резултат 2-0 водство, така да Јас имав чест да бидам на финале на светско првенство на Маракана 2014 и ми понудија $25,000 за карта да ми ја купат. Да. Бидејќи тој спомен, јас не можам да го Така е. купам. Не може. Мислам тоа се И пошто второ светско финале на Маракана, Так. невидено Так. Ќе се памети Аргентина. цел живот. За А жал, тие пари Германија. да сте ги земели ќе се Тој што потрошели. сакав Меси, бев за Меси. Даде Аргентина Изгубија. Германија 1-0. И имав исто за Катар, не отидов. Викам да не сум ја баксус. Не, мислам добро, јас сум таа генерација, ние сме таа Така, генерација така. кога секое населено место во Македонија, јас ќе ви кажам клубови кои што играле, на пример Македонска лига од типот на Преспа, од типот на Пролетера, од типот на Саса, од типот на Рудар Пробиштип, од типот на Победа Валандово и така натака, денеска во сите тие мали играчи на до 10.000 жители, спортот е мртов. Нема финансирање, она што и преđи го отворивме прашањето, нели, за културата, за туризмот и така натака. Немаме соодветна законска регулатива, имаме огромни системски слабости. И затоа јас би ја повикал на крај владата да се седнит од корен треба да се направи реформа дома. Ние да си ја направиме нашата реформа, а реформата према Европа ќе си дојде сама по себе и ќе си ги усогласиме законите со европските закони и европските прописи. Верували или не, дојдовме до крајот на емисијата. Јас се надевам дека ви беше пријатно и дека ќе го паметите ова гостување, дека ќе ни дојдете со задоволство во следна прилика, кога ќе има нови теми. Дај Боже да најавуваме убави работи, концерти, убави моменти од туристичката сезона и сето она што не тишти и мачи во моментов да се реши. Ви благодарам на сите тројца, ви посакувам да сте живи и здрави и да имате убав ден. Благодариме. Благодариме на поканата.